Здраво, денеска ќе ви снимам видео како треба да го одржувате едно сквиш. Сѐ што ви треба е две чаши за вода и една четка и една палума. Првин, во едната чаша ќе ставите само вода, во другата чаша ќе ставите вода и две пумпици или четири пумпици сапун. Доколку има вакви стикери сквишито, извадете ги. И откако ги извадовте стикерите, ставете го сквишито во водата каде што нема сапун. Добро полијајте го со вода. А потоа извадете го, па ставете го во чашата што има сапун. Потоа извадете го и не знам колку може да се види, но на сквишито има сапун. И затоа врз помош на оваа четка, што и ви треба четка за заби која што не ја користите, и истријајте го со помош на оваа четка, за да сапунот побрзо се растегне на сите страни од сквиш. Како го растегнавте сквишиот? Откако го растегнавте сквишиот, значи, ставете го во водата каде што нема сапун. Добро полијајте го со водата, да не биде на премногу. И како што гледате, јас го завиткав сквишито во крпа, така оставете го на 10 секунди. И после 10 секунди извадете го сквишито и можете да му ги ставите стикерите кои беа на него. Како ги налепите стикерите, тоа е спремно за повторна авантура. Чао! Во наредното видео ќе ви снимам каде што правам мини палачинки. Значи, тоа значи дека се гледаме во наредното видео. Чао!